много хубаво обяснява всите предходни говорници. И аз ке се обидам, и ова нека стои, ова е толкова. Не го мърдайте. Ке се обидам аз да кажам како аз го видам во 2011 година. Во 2011, кога влегот јас не во Македонија имаше 10-15 фирми. Во Струмици имаше една фирма, јас сум Струмичанин. Таа фирма беше Техномаркет. И беше на книжни ваучери. Што значи тоа? Ако треба да си купите тостер, миксер, ај телевизор и некој куваме толку често, ама тостер куваме по-често на 5 години еднаш. Фен на 4-5 години еднаш. Треба прво да дојдеш во Скопје, не прво треба да дојдеш да го одбереш продукт. Па ако сакаш кешбек на тој продукт, треба да дојдеш во Скопје да си купиш книжни ваучери. Таму кога ќе ги купиш, таму го дојдеш кешбек, па потоа се враќаш назад во Струмица во Техномаркет и наместо пари требаше да даеш книжните ваучери со кои што век си ги купил, за да добиеш кешбек. И имаше отприлика, не отприлика точно, 2394 члена во Македонија. А во цел свет имаше 300 000 члена. И сега, во таква ситуација, кај што нема кај да пазиш, кај што нема членови, што значи не е ни логично трговците да влегуваат, оти нема кој да им отиде таму да пазе, јас донесов одлука да купам за 2000 евра шопинг поени, тоа сакаш да говориш, кои ще вредат 2000 евра. Одлучив од готово да направам вереси. Еден према еден. 2000 евра у джеб, 130 000 најточно, што ги имам во рака. Одлучив да ги претворам во шопинг поени. И што требаше сега да направам, за да ми станат пак 2000 евра, не, пак 130 евра. Па требаше да најдам трговец како денеска, да потрошам да речеме 500 денари, дел од парите да ми се вратат во кеш, а дел од парите да ми се вратат во шопинг поени. Се тоа дека не ми се вратат 2000 евра, кои што веќе се ги имам во джеб. И сите ме правеа што? Некој ме правеа луд, некој шлакнат, ама некој ме правеа ненормален. Тоа е различно. Оти лудиот и шлакнатиот има институции за ги. Ама гледайте да не сте луд и шлакнат, гледайте да не сте ни глупав, гледайте да сте ненормален. Ненормален значи дека не живеете во нормала. Нормалните живеат нормално, заработуваат нормално, работат на норма, ама само ненормалните заработуваат ненормално. За да заработите ненормално, треба да направите нешто што обично нормалните не го прават. Ајнштајн вика, секој ден да правиш едно те исто, а да чекаш различен резултат, тоа значи да ти си луд. Залудница. Значи, ако сакаш различен резултат, треба да почнеш да правиш нешто различно. За да почнеш да правиш нешто различно, треба да почнеш да размислуваш различно од тоа како си размислил до сега. За да почнеш да размислуваш различно од денес, треба да почнеш да слушаш различни луѓе. И са тие различни луѓе може бидат случајни и може бидат намерни. Зошто јас донесов таква навиду глупава одлука, а јас се наредов ненормално. Затоа што јас прашав други луѓе. Јас прашав луѓе од типот на Майк Милер. Тогаш не го познав Майк Милер, тоа го донесов одлука. Ама познав луѓе што во овој бизнес веќе заработуваа 1000 евра месечно. Во Македонија, македонци. Кариера 3. Нив ги прашав. Прашав различни луѓе. Сите мои другари од детство, сите мои роднини, моите родители, сите ми кажа не. Не. Зошто 2000 евра, 130 евра што ги имаш во живот, зошто да ги купиш во шопинг, кои ни шо вредат 130 евра, и потоа
да ги рекешираш во 10 фирми, од кои само една во Струмица и тоа на книжни ваучери, тоа бела техника. Нема логика. Што не гледаа тие луѓе, а што гледаа луѓето, што ги послуша. Во животот треба да внимавате кого слушате. Па еве што не гледа. Не гледаа дека во Македонија во тој момент имаше 10 до 15 фирми, ама 2 години пред јас да влезам во Македонија имало 0 фирми. По таа логика беше ли логична да предпоставам дека во 2020 во Македонија има 30 до 40 фирми. Тоа се звенам 2012. 2013 50, 2014 може би дури и 100, 2015 може би дури и 200. 2020 може би дури и 500 фирми во Македонија. Колку фирми има денеска во Македонија? 2000. Во Македонија има денеска 2000 фирми. Значи денеска ви имате можност во 2000 фирми да си ги рекеширате вашите шопинг поени. Односно, јас сега зборам за моите. 130.000 денеска. Колку е кога е по-варијатно да ги рекешираш? Овде или овде? Под Б. АБЦ. ДБ, АБЦ. Е сега, што моите пријатели не гледаа? Па не ја гледаа иднината. Не предвидуваа. Не го гледаа трендот. Членството за обичните членови е бесплатно. Не мора да си купиш шопинг. Може и без да си купиш шопинг, поен да се штетиш. Членството е бесплатно и на секое купување кај овие трговски партнери враќа пари во кеш и плюс ако имаш шопинг поени и шопинг поените во кеш. Па ако е тоа така, не е ли логично јас да можам да им објаснам на 10 и на 15 мои пријатели кои што не мора да си купат шопинг поени, ама кои ќе го користат ова членство да си штедат. Што добиваат они? Кеш и што? И шопинг поени. Е бидејќи вие сте си купиле шопинг поени. Кај вас нивните шопинг поени ви се рекешират. Ама пак е еден према еден. Зашто од готова вереси? Затоа што секое едно евро, не беа кариерно да кажам, парна ли беше? Кој го работе? Е, слушайте внимателно, слушайте внимателно. Секој шопинг поен што го вашата мрежа ќе се појави, од вашите пријатели, но и од нивните пријатели, и од нивните пријатели. Секој шопинг поен, системот автоматски кај вас го броји како кариерен поен. Секое едно евро заштедено во мрежата, кај вас е кариерен поен. И јас викам, што ако еден ден успеам да направам кариера 2? Знам дека ќе е тешко, знам дека може би ќе ми треба 3 години за тоа, ама еден ден ќе се случи. Денес ќе зачнам 10 души. Денес, во 2011 цело. Па во 2012 тие 10 души јас заедно ќе зачнеме секој уште по 5, па 50 души. Па ќе дојдат до 500 души, ќе дојдат до 1000 души. Па 1000 луѓе, ако штедат по 6 евра месечно. Еве што тука заштеди 1 евро. 590 денари, 90 денари пред да скапиевме кафе со Јуре. И сега 590 денари. 59 денари ми се врати назад. Дел во кеш и дел во што? Во кеш. Под јас имам шопинг поен и мене ми се враќа во кеш. 59 денари само денеска заштеди. Не разбирате? Па колку дена има во Демиркапија една година? Во Струмица има 365, во Демиркапија колку? Па не е ли тоа цирка 300 евра годишно? Па кој не сака 300 евра годишно од нешто што и така и така го прави? Ама не е ли тоа 300 кариерни поени за вас? Ако тие луѓе што заштедиле 300 евра се во ваша мрежа? Па ако имате 100 души во мрежа, не е ли тоа колку му доаѓа таму? Годишно 30.000 кариерни поени. Ме разбирате? Сака ли или не ќе?
Мрежата ќе се расшири. И денес ќе има 2000 фирми во Македонија, и денес ќе слушате бројка на сега. Кога јас влегувам во 2011, во цел свет имаше 300.000 членови. Денес ка Македонија има 300.000 членови. И ајле, кава да пчали. 300 и ајле. Дали се разбирам? Да. И сега, да, јас направив од готова вересија. 130.000 денари во кеш, си ги направив 130.000 денари во шопа која и си ги вратив. Ама сега, ако сум кариера 2, плюс имам од 200 до 500 евра месечно, секој месец, цел живот. От луѓето нема да престанат да трошат, ако ќе сватат дека на тоа што и така и така трошат, сега им се враќа пари, нема да престанат и да препорачуваат. Па викам, у оптимистичко сценарио, може би ќе дојдам и до кариера 3. И вистина е, дојдам до кариера 3, 500 евра месечно. Една просечна македонска плата, као да сме тројца дома, а сме двајца. Барем официално сме двајца, шо га знам? Ме сваќате ли шо ви збор? Ама може ли ова да престане? Слушајте ме сега внимателно. Може ли ова да престане? Ако јас сум видел дека мене ми се враќат на секое купување, кешбек плюс шопинг поен, а имам брат што си го сакам, Јули има брат што си го сакам, не е ли логично да си ги зачленим и нив, за да си штедат? Не е битно они дали ќе одлучат да купат шопинг поен или не. Битно е дека си добиваат кешбек и шопинг поен. Ако одлучат да купат шопинг поени, добиваат кешбек и кешбек, додека не им се вратат сите шопинг. Особено што денес, на едно евро купен шопинг поен, најмалку дава 2 евра предност. Најмалку 2 евра, у најцрно сценарио. И се шо им кажувам јас на сите мои луѓе? Јас тогаш предпоставувам дека ова ќе дојде пак. Верував во тоа. Верував во таква иднина. Дали, кога ме прашуваа Зоќа, кој ти гарантира? Јас шо викам? Никој. Шо може да се случи у најцрно сценарио? Најцрно сценарио може да се случи 2000 евра, 130.000 денари, да ми требат со лични купувања 5 години за да си ги кеширам. Ама кој му гарантира на овој хотел дека ќе е профитабилен? Овој хотел, јас верувам, не сум сигурен, ама верувам дека има инвестирано повеќе од 130.000 денари. Да бидам искрен, верувам дека има инвестирано повеќе од 130.000 евра. А ако по-добро погледнам, верувам дека има инвестирано неколку пати повеќе од 130.000 евра. Ама он има инвестирано. Јас имам авансирано. Која е разликата помеѓу инвестирано и авансирано? По инвестицијата има ризик, по авансот нема ризик. От јас секој ден, кога што сега јадам, ми верувате дека може би вечер, ако стиснам зали, нема да јадам, ама утре веќе од сабајле ќе станам да јадам. Ми верувате? Секој ден јадеме, па сам ќе си ги вратам бајле. Тоа е аванс на идно купување. А ова е инвестиција. Што ми овозможи тој аванс? Ми овозможи да изградам бизнес од купувачи. Ми овозможи да изградам бизнес од купувачи кои што на секое купување добивам провизија. И сега денеска е 1:2. И јас тогаш во 2011 викам вака. Едно просечно македонско семејство. Страши ли Саша, некој го каже веќе тоа. Тогаш, просечно македонско семејство трошише 500 евра месечно за своите потреби. Денеска троши 800. Во принцип, ова е исто. Еврото калирало. А вредноста е таа. Ако тогаш сме трошили толку и толку литра гориво, толку и толку зејтин, толку и толку храна, и сега трошиме толку. Ама калирало еврото. И ако јас сум си ги чувал моите 2000 евра во банка, и не сум влегол во овој бизнес, моите 2000 евра денеска ќе вределе цирка 3000 евра.
ама за да ја купам истата роба. Ама во банка нема да ми даат 3000 евра. Ќе ми даат 2100. А вредноста паднала за 30%, може и за 50%. Ме сваќате? Ме разбирате? Колку беше литр гориво 2011? 35 евра. Да кажеме 60 центи, не колку, 80 центи колку? 80 центи. Сега е евро и кусур. Ме сваќате зашо зборам? Овде и 1:1 вреди затоа што града мрежа. Е сега денес спомна страшно. 2000 денари, цирка 800 евра е потрошувачката кошта. По 12 месеца е 6000 денари. Тоа е 10000 евра. Годишно, односно 800 евра месечно. Се согласуваме? Не е ли интелигентно? Ако јас знам дека овој месец ќе потрошам 800 евра, и ако знам дека што кажа страша дека 400 евра можам преку кешбек да ги потрошам. Од 400 евра не можам. Барно тоа уште не е на кешбек. Глобола држи во Европа веќе струјата е на кешбек, да знаете. Во Македонија уште не е, ама тоа знае што значи дека уште не на кешбек. Браво. Е па тоа треба се да антиципирате дали ќе види струјата на кешбек или не. И сега што се случува? Ако јас знам дека ќе потрошам 400 евра, и ако на секое купување штедам у најцрно сценарио 4 евра плюс 20 евра. Најцрно сценарио е 1% со 5%. Тоа го знам, тоа ми е известно. Па не е ли интелигентно да најдам уште двајца? Двајцата се брат ми и шура. И да им кажам, луѓе, штедате се. Мирите шопинг поени. Ево, брат ми, ево, шура. Мирните шопинг поени. Се регешират ли кај вас кај 60 евра? Па зошто јас денес да не ставам 50 евра и компанијата ми ги дава 100 евра во шопинг поени? Ке се регеширам ли месечно 60, ако сме само тројца? А кој ви брани да сте четворица, кој ви брани да сте 40, кој ви брани да сте 400? На колку повеќе луѓе им помогнете да се штедат, толку подобро и за нив, и за вас, и за Вердисо. Оти во иднина некој од тие 200-300 души ќе дојде баш заради тоа што е Вердисо партнер, овде да ручи. Помагате на сите. И плюс се борите против сивата економија. Зошто? Оти за да функционира ова, вие што барате? Фискално. Па помагате и на општеството. Ја убивате сивата економија, ја убивате нелојалната конкуренција на Вердисо. Го заздравувате општеството. Вие станувате што? Вие станувате антивирус во општеството. Вие станувате бело крвно зрнце што го штити организмот на општеството. Помагајќи си себе си и помагајќи им на вашите најблиски. А денес, не само што еден шопинг поен станува, едно евро станува, 2 евра најмало, туку денес вие можете во било кој момент да заштедите човек било каде во светот за една секунда. Сега имате апликација, не мора пластика да ја однесете у Нов Зеланд и у Бразил, и у Јужна, и у Швајцарија, и у Скандинавија. И од Демиркапија у Неготино дури дојдете за заштедите. Не мора. Дали до овде сум јасен? И за што се случи со мојата мрежа? Кога ова го сватим, јас викам, зарем не е интелигентно, секој месец да си ставам 50 евра и секој месец да си врајкам 100. Како? Па преку брат ми и шура ми. А што ако и брат ми и шура ми имат своји шури и братучеди и другари и така на? И што ако и тие не си купат шопинг поени? Слушайте ме внимателно, ако размислувам себично, поисплатливо ми е моите пријатели да не купат шопинг поен. Ако сум себично. Зошто? Па од они добиват кешбек и шопинг поени, они шопинг поените на идното купување се и користат тоа попус, ама во моментот кога добиле шопинг поени,
Парите од шопинг клиента веднаш ми се ретушираат на вас, бидејќи вие имате шопинг клиента, тие немаат. Ме сватите? Вердисо, 2% дава во, на 500 денари, 10 денари дава во кешбек. Ама 40-50 денари дава во што? Во шопинг клиент. И ако некој е член, без да си има шопинг клиент, он ќе добие 10 денари кешбек и ќе добие 40 денари во шопинг клиент. Но ако вие сте го зашленили, а вие имате шопинг пен, тие 40 денари што Вердисо де факто ги дава во Мајло, ќе дојат кај тебе, а не кај тој што пазарал. Од тој што пазарал на идното купување, кај што има дилови, ќе ги искористи тие 40 денари за додатен попуст. Од идниот трговец. Ја сваќате логиката? Да. Значи, ако себе што размислуваме, поарно е нашите пријатели да не вредат со шопинг пен. Ама овој бизнес се успева само ако им помогнеш, па да му помогнеш, да си ги дуплира парите и плюс да си штеш. Ако ова ме сватим, што сватим? Дека треба месечна нарачка да си направам и дека треба мојата мрежа да е се поголема и се поголема и се поголема. Па кога ќе стане мојата мрежа поголема, не е ли интелигентно јас сега да знам 100 евра месечно, оти мрежата сега ќе ми враќа 200 евра месечно. Да или не? А што ако ви кажам дека е можно за 50 евра месечно јас да добијам од старт наместо 100, 150 евра. Или може би дури и 200 евра секој месец. Како? Е сега вратите ги пакетите, ме молам. Кој го правува ова чудото? Не, братош, кој е толку ефикасен? Тоа што ќе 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 Ако направам еднократна нарачка од 1000 евра, значи еднократно, наместо 2000 евра што направил јас, па 2000 евра да си вратам као 2000 евра, ако сега 1000 евра авансирам од старт, авансирам, не инвестирам. Аванс за едно купување, си купувам шопинг поени, бидејќи не сум купил за 500 евра, сум купил за 1000, добивате 3000 евра за рикеш. И тогаш ако ставате плюс месечно 50 евра, добивате 150 евра. Пута 3. А ако авансирам 3000 евра, и сега се поставам прашање, зошто да авансирам 3000 евра? Запамтете сега реченица што ќе ви кажа. Во бизнисот не се успешни тие што многу знаат и тие што имаат многу пари. Во бизнисот се успешни тие што најмногу антиципираат. Во бизнисот е успешен оној што може да ги предвиди идните случувања. Во економијата не е битна фактичката состојба. Битен е трендот. Да ви давам пример. Фактичка состојба е дека Вердисо заработуват, има промет толку и толку и толку. Тоа не е важно. Важно е во однос на лани и во однос на идната година Вердисо дали трендот му оди нагоре, стагнира или му оди надолу. Економијата е динамична категорија, ама на нас у школата не учат математиката да ја учиме статична. За да не антиципираме. Зошто ова го зборам? Па зарем не е логично? Ако јас знам дека просечно македонско семејство троши 800 евра месечно, тоа значи 10.000 евра годишно. Зарем не е логично, 800 пута 12, цирка ќе го заокружиме, 9.600 ќе го заокружиме, со непредвидени тројки 400 евра. 10.000 евра, зарем не е логично дека за 5 години јас со сигурност знам, дека ќе потрошам 50.000 евра. Кој од вас е 100% сигурен дека те семејство за 5 години ќе потроши најмалку 50.000 евра нека битна работа. Па ако го знаете тоа, ако сте 100% сигурни, без да има инфлација ќе потрошите 50.000. Ако има инфлација ќе потрошите повеќе. Ако веќе тоа го знаеме, кога го антиципираме тоа, не е ли интелигентно? Помогнете ми, не знам дали е интелигентно. Еве заедно 100 глави мислат по-добро од една глава. Не е ли интелигентно денес да авансирам 3000 евра? Денес да ги авансирам. Оти со просечен попуст од 5% во шопинг поени.
Никой да не зачинам, ќе си вратам ли нас от 2500? Ама ако денес ка авансирам 3000, без никой да зачинам, сам си ги врагам. Компанијата ми дава 12000 евра за рикеш, и што друго ми дава? Ми дава 24 кода за фирми. Па ако јас сум го влел Вердисо, Вердисо влегува бесплатно, некои други луѓе организираат семинар како овој, 100 души ако сме овде денес, кога сме му оставили 50000 денари на Вердисо, тој што го зачинил Вердисо, ако не се лажам, Джоле го зачинил, така? Е, како Истанбул. Е, Джоле е у Истанбул са. Да. Джоле нема појма дека ние са овде оставивме 50000. 500 денари ке дојат кај Джоле. Да, там друга фирма. Вечно, ако вие зачинете 24 фирми бесплатно, вечно кога мрежата пазари кај тие фирми, вие вечно добивате 1%. Вечно. Зошто да не влезам со 3000 евра, каде што додека не ми се вратат 12000 евра, сите шопинг поени ми се рекешираат, плюс на тоа вечно 1% од 24 фирми и 24 кодови за рекламите што ви ги објаснува, бесплатно да ги поделам, и колку пари добиваат луѓето што ги гледат рекламите, тие 24-ца, толку пари и јас. Вечно. Па по 1 евро да исплаќа на ден, тоа се 24 евра дневно. Вечно. Не знам дали да разбирам. И плюс најважното, што е најважното? И 24 акции. Ама 24 само ако влеземе во октомври. Инако се 12. 12 кода, 12 фирми, и 12 овие пауеркија и 12 акции. Па зошто, ако имам луѓе што ги сакам, зошто да не го искористам овој момент и да раскажам на сите? И са внимавајте, едно од тајните на мојот успех кој е? Мене ич не ми беше гајл дали луѓето, вклучително и брат ми и Шура, дали луѓето ќе ми кажат да или не? Уопшто не беше га. По тоа всушност се кажува да или не на својот паришник, не на мене. Јас си штедам. Но ми беше многу гајле да ги информирам. Оти што кога јас утре заутре ќе дојдам до кариера 3, кога ќе заработувам 1000 евра месечно, а на нив не сум им кажал. Не е ли тоа седично? А што ако дојдам до кариера 4? Што ако дојдам до кариера 6? Ева го страши 6. Замислете, дојдете до кариера 6, заработувате 10000 евра месечно, а не сте кажали на луѓето што ги сакате. Што ќе мислат тие луѓе за вас? Дека сте ужасно седиш. А знаете ли зошто ние не одиме и не раскажуваме на сите? Оти имаме его. Оти не идеме луѓето да ни кажат не. Оти калкулираме што ќе помислат луѓето за нас. Ево уште една тајна на мојот успех. От јас ми патам да кажам, не дојдам до шестка, ми издаде страшен, до осмица дојдам, не сакајки. Искрено ми кажам, не сакајки. Среќи. Да, среќи, да. Ми се погодија тие ше ги зашлеќи. Со работа. Со ваква работа како ова. И е уш едно од моите тајни на успех. Слушайте, ова е многу боли шо го кажам, ама е гола вистина. Не се грижете за вашиот углед. Угледот е тоа што другите мислат дека сте. Грижете се за вашиот карактер. Карактерот е тоа што вие навистина сте. Оти ако се грижите за вашиот углед, вие нема на сите да раскажете. Ќе калкулирате на кој да раскажете на кој. А ако се грижите за вашиот карактер, карактерот ќе ви донесе успех, а успехот ќе ви го врати она малку изгубен углед кај луѓето што погрешно ќе ве разберат. Оти мене другарот детство ми дојде со 10000 евра во рака. И вика, Зоран, гледам дека немаш пари, гледам дека си очаен. Веројатно вика, си се навикнал у политиката на многу пари, са он си има право да ме перцепира со негови очи. Нема блага веза со вистината. Ама он така ме гледал, а другарот детство. И вика, веројатно се навикнал на многу пари у политиките и сега ти фалат пари.
Не се глупирай веќе со тие картички. Еве те, ние сме другари од детство. Знаеш ли за тебе што говорат човеците од Струмица? На мене ме е срам, а не па на тебе. Еве те 10.000 евра по заемица, кога ќе имаш ќе ми ги вратиш, ама не се глупирай веќе со тие картички. Оти ние како другари се гордеевме со тебе, сега се срамуваме од тебе. Ако јас се грижев за мојот углед во тој момент, шо ќе направам? Ќе не е битно дали ги земам парите или не, парите секој ќе ги одбија. Ќе престанев да го работам овој бизнес, за да не кажат човеците, види го тај на шо падна. Мене не ми беше гајле за мојот углед. Мене беше гајле дека јас знам со чисто срце и чиста совест дека на луѓето им помагам. А луѓето кај вас ќе го видат тоа што го носат во себе. А вие кај луѓето ќе го видите тоа што вие го носите кај себе. И мене тоа воопшто не ме трзна. Да бидам искрен, таа ноќ јас одлучив, паднав на тоа искушение. Тој у книгата си го напишав јас. Му ги вратив парите, нормално. Викам случај другар, че мене пари не ми требат, фала Богу, јас сум си способен да бадам пари. Ама управо си, сепак не сум до толку назорт, слушайте се, глупакот во мен, егото во мен, не сум до толку назорт да мора да го работам ово. Не се секирај, сепак ти ветувам, ќе престанам да го работам овој бизнес. Важно ме е шо мислят струмичани за мене. И си отидов дома, тоа беше јануари 2012-та. Ладно беше ужас. Се отидов дома, си легнав до јуле, стопли ме. И кажа, викам јуле, ќе престанеме со овој бизнес. Денеска дојде, знаеш ли кој другар, да не го именувам, дури ми даде 10.000 евра по заемница, он добронамерно дојде. Луѓе, слушате ме внимателно. Он дојде, он се грижи за другарот. Он одбил од джебот 10.000 евра за да ме спаси. Така мислел? Така мислел. Он добронамерно го направи тоа. Никаква зла намера. Ама тоа е негова перцепција. И викам, зошто да мислат така луѓето за мене, вклучително и моите другари. Они се собрале другарите, правеле муабет. Види го овој, гревота е за бега. Не е лесно да ви објаснам нешто. 90% од луѓето што го почнуваат овој бизнес, се откажуваат. Токму заради тоа се откажуваат. Оти нејкет да им падне замислената круна нивна од главата. Оти се грижат за нивниот углед, а не за карактерот. Затоа ви го зборам. Оти бизнесот ќе го разберете, нема што тука. Што има да разберете? Ако пазарите ми враќа пари, ако не пазарите ми враќа пари, што има да разберете? Ако препорачуваш, плюс добиваш бонус. Предупредувам каде 90% од луѓето паѓаат. Паѓаат на ѓаволската замка наречена углед. Наместо да се грижиме за карактерот, се грижиме за замислена проекција за нас. И си легнав и викам, Јуле, да знаеш, ова веќе не го работиме. Запрепастен бе од тоа што луѓето не ме разбираат. А ми беше важно што мислат за мене. Ама има една стара народна мудрост, вика, утрото е поумно од вечер. Ко се разбудив утре дента, викам, чекеве, а ти струмичане што сега така говорат за мене, на први, они ли ки ме платат сметката за парно? На мене јулите ме стопли или струмичане ме стопли? Трезвено. И викам, шо ми е гајле, кој шо мисли? Јас одговарам за едината на моите деца, а не струмичане. Јас. Од моите одлуки зависи моето семејство и моите неродени поколенија како ќе живеат, а не од другите. И одлучив уште посилно да го работам моите деца. И затоа денес стојам овде пред вас. Оди одлучив да се грижам за карактерот, а не за угледот. Што се случи потоа? Карактерот ме доведе до кариера 8, а кариерата 8 сега ми го сјае угледот. Оти па тие, пак мислат...
Оти па тие таквите, пак мислат де сега, па они зашто што ме почитуваат? Заради парите? Они пак не огледат карактер. А парите се последица на карактер, да знаете. И ако плитко ви е ова джепчето, плиток ви е карактер. Да се замислите. Се е одлука. Саша мислам дека го кажа тоа. Така го почне, ако не се лажам твоето. Која е разликата? Дали си доктор науки? Дали си средно училище? Дали си 20 годишно дерлешо, не знаеш географија? Емил Чингу. Не е важно, одлуката е дали си разликата е дали си донел одлука или не. Дали си одлучил, јас ќе кажам за мене, по цена на живот и смрт, да направам квалитативна промена не во моето семејство, во моето општество. И затоа одлучив до крај. И еве го доаѓа. Зошто? Затоа што е многу просто, многу е едноставно. Тоа веќе беше тешко, а не денес. Денес е јасно, 2000 фирми во Македонија. На 300.000 души се ми е возможно што да правам? Да се добиваат кешбек и шопинг поен. Секој шопинг поен, ако штелат по 5 евра по просек тие луѓе во шопинг поен. Дали не е тоа еден запрека 5 милиони за штедени евра? Слушайте ме внимателно. Вратен пак са кариера. Кој го прави тоа, пак не, не разбира. Никакви се мистериозни. Битно да се случува. Битно да се. Еве. 1.250.000 за штедени евра е кариера 8. 300.000 луѓе за да заштадат по 5 евра треба да потрошат по колку? По 50 евра, не, по 100. По 100 евра месечно. На се и сешто. Па проблем ли е да потрошиш по 100 евра месечно на се и сешто? Дали ме разбираш? И се слушате што не гледат луѓето. Оти луѓето гледат во абсолутни цифри, ова е многу пари. Рекам, чекай, ова е нешто е сумнливо. Ајде да размислиме бак. 300.000 луѓе, ако потрошат по 100 евра месечно, се 30 милиони евра. 30 милиони евра. My World од се заработува 1.5% за себе. Исто како Visa и Mastercard. Ама провизит. Шо? А ти одма пресмета. 450.000 евра е месечно за My World. Така функционира страшен ми каже и Visa и Mastercard. Ама провизит од кај тој што ми дал Visa и Mastercard. Кој ви даде Visa и Mastercard? Банките. Банките. Е, сега провизиите не од по банките, сега вие сте банка. Сега провизиите кај вас дајга. Па ако заработил мајло 450.000 евра, а што е проблем 100.000 евра да ви дајга? Знаете ли колко е тоа? Тоа е една петина од 1.5%. Тоа е промили. Промили. Шефе, сега го донесам тука на сватба од 5.000 евра, е ручопки ми давате ли без пари? Ако размислиш, не идам там, ќе одам у попова, тоа одма ти чу. Много е просто. Ме разбирате, додека он мисле, додека он мисле, веќе е сватбата у иделака и друг. Запамтете, во школото не учат дека големата риба ја јаде малата. Не сум биолог. Во биологијата може би е така, може би не. Ама сум економист. Во економијата, брзата риба ја јаде бавна. Кога ни го презентира овој бизнес, 2011, Бетмет Бајца, јас и мој другар Митко, Јуле го знае. Јуле, дек се срта постојан пак Митко ти? Дек се срта постојан пак? Трубица. Не бе на Умалда, нек ми Кришна. Дека, у кој продавници? Мутинец. Слушайте се, 2011. Митко и Зора слушат иста презентација. Иста презентација. И јас викам, ова е феноменално. Тоа дека другите штедат, јас ке се работам. На кој да давам 2000? Ото прашам. Максимално како се влегло, 130 евра. На кој да ги дадам? А Геле вика, колку трговци има у Струмица?
И он вика по струмица, дори он ни каже, не знаеше за Техномаркет дали има общо струмица продаден. И он вика, Антонио, вие го знаете. А у струмица вика, все още няма ни еден търговец. И аз отма викам, ето 2000. Митко вика, нема търговец, как имате 100 търговци у струмица, явейте ми се. За истата информация, ние двайца изреагирахме с против. Сега у струмица има ли, Кире? 110. Юе Депко сръкна Митко от Инекс. Като дойде 100 фирми от Струмица, Митко вика, дайте ми са на мен кеш 5 да се взима. По живото, никой не е научил да внесуваме пари овде. А сите сме научени како да вадиме пари од овде. Да. Ако сме научени како да вадиме пари, ние викаме, а кај можам јас да вадам пари? А ако сум научен како да ставам пари, јас викам, еве ја шансата како да ставам пари. Еве мал експеримент сега. И сад, ово да си го запамите за цел живот. Еве, 80% од вас, не ве знам, слушайте експеримент. Секој од вас дојде од различни места. Некој од Демиркапија сега, некој од Скопје, некој од Струмица, некој од Каварци. Од местото од кај што дојдов, до овде. Сакам на глас, јас ќе бројам вака 5 секунди, за 5 секунди да ми набројите 5 места каде што можете да потрошите пари. Например, ако сте од Неготино и излегувате од ваше мало и имате пекара, па викате Геврек, Бурек, па имате бензинска пумпа, па викате горива и така натаму, дали може да набројите за 5 секунди, на мој знак и кажам сега, сега дури и од Битола има, вие може да набројите и 10 за 5 секунди. Дали може да набројите за 5 секунди 5 места каде може, 5 места или производи или услуги, не бито, кај шо можете да потрошите пари, као шо е Вертис. Се согласуваме? Ке се работуваме сите заедно гласно, на мој знак. Кој ти кажам сега на глас бројте, ќе ви давам награда за тие што се, што најмногу ги изборат. Може? Ајде, сега! Најбрза беше и најгласна. Ама гледам сите знаят. Ај сега вак, истото прашање, ама сега малку различно. Сега набројте ми 5 производи или услуги, кои што ги нема, на пазарот, а кога би ги имало, вие таму би потрошиле пари. 3-4, сега! Ух, еден човек од 100, шо кажа? Сала? Сала за кугле. Сала за кугле. Слушайте ме сега внимателно. На што се должи ова тишина во второто прашање? Слушайте ме внимателно. Сватихте ли колку сте добро издресирани да вадите пари од паричника? А сватихте ли дека вие воопшто во животот никош немате размислено? Затоа што фали на пазар, па ако вие го понудите, да ви влезат пари во паричника. Не ме слушате што зборам. Гледайте што правите. Да бидам до крај искрен. Издресирани сте да трошите пари. Лично ми е гајле дали ќе се напредите или ќе се смените у глава. Гајле ми е да ви ја кажам вистината. Што ме научи овој бизнес? Како се оформува карактер, знаете ли? Не углед. Карактер како се оформува. Со тоа што никош во животот не правиш компромис со совеста и со вистината. Ја што тук ви ја кажам вистината? И не ми е гајле дали вие ќе се навредите или не. Запамтете уште нешто. Ако сум дошел овде да ви се допаднам, јас сум Истошо и Цеца, и Здравко Чолич. Сум дошол да ме забавувам, ако ми се допадам. Се надавам дека ќе ве вознемирам, а не дека ќе ви се допадам. Оди слушайте ме сега внимателно. Свесни сте дека светот не оди во права... Кој мисли дека светот не оди во добра насока, нека ти не рај? Па ако светот не оди... Кој мисли дека оди во добра насока? Чисто да не насилу. Оди во добра насока? Двајца, тројца на 100. И јас мислам дека светот во моментот нема лидерство и дека оди во лоша насока. Но сега, не е дилема дали светот оди во добра насока или лоша насока. Дилемата е ние кај оди. Дилемата е јас кај оди.
Ако знам дека од ден на ден секое семејство, не во Македонија, на планетата, осиромашува, слушайте податок, 1950 година, просечно семејство во цела континентална Европа, од Урал до Португалија, просечно семејство, со една плата, за 20 години, гради куќа или стан, менува два нови автомобили и нема никаков проблем со храна и облека. Со една плата, за 20 години, куќа или стан, два автомобили нови менува, 50 години. И никаков проблем, никаков прашање не се храна и облека. Денеска, во 2023-та, од Урал до Португалија, со се Скандинавија, со се Швајцарија, 30% од семејствата не можат ова да се го дозволат. Не можат тоа што сакат да се хранат и не можат тоа што сакат да се облечат. 30%. И сега кога го знаеме, прашањето е што правам јас, што правиш ти со ова се смени. Сваќате дека со овој бизнес, јас во истата секунда, најмалку пута два се ја зголемам мојата куповна моќ. Зборам само за мојата куповна моќ. Без провизии. А со овој бизнес, со препораките, плюс дојдоши провизии, и еве да речеме дека кариера 3 месеца. 100 евра ми е дневница пасива. Во Македонија, со кариера 4, вие веќе не размислувате за ова, туку веќе почнувате да размислувате како да им помагате и на другите. Кој се овде кариера 4? Колку доби исплата на кариера 4? 130 нешто и 130.000. А како си влезен у овој бизнес? Со колку инвестиција влезе во овој бизнес? Со 2000 евра. Со 130.000. Па ти само на еднаш, еден месец кариера 4 си ги вратил пари. Тоа знаете ли што значи? Ако ова инвестиција е 100.000 евра, прашате го собственикот, а не е 100.000 евра, повеќе, прашате го собственикот кога добил на една трансакција 100.000 евра. А ме разбирате ли зашо разговор? Да. А секој нормален за ова ќе каже дека е супер бизнес, а за нашиот бизнес ќе каже кој знае шо, само нема правилно да го перцепира. Не интересират нормално. Оти просечната плата во Република Македонија е 600 евра и тоа наштимано од Завод за статистика. Ама ја да кажете дека е толку. Ако ги прашуваме нормалните, ние добиваме знаење за 600 евра месечно. Кој би сакал да живее со 40 години поред со 600 евра месечно? Нека ти гледа. Така и мислам. А во овој бизнес, истиот јас, кој што до моја 40-та година, е пред јуре кажа, успех сметав ако немаме долгови. Ако немавме црвени сметки, било кредити, било сметки за струја. Ако немаме, ако никде не сме у минус, сметав дека сум успешен. До моја 40 година. А денес разговараме за такви суми, како ќе видат во кариера 8. Очигледно не е до мене. Очигледно е до системот. И со ова сега ќе завршам. Во овој бизнес, во овој систем, не е важно колку ќе земеш. Важно е во што се претвараш. Се претвараш во човек кој што им помага на останатите, а автоматски на колку повеќе души си помогнал, толку ќе бидеш платен. Право, пропорционално и фер. Нека дигне рака оние што у кариера, кои што барем еднаш мислите дека помалку или повеќе пари сте добиле во тековниот месец од колку што сте требали. Нека дигне рака секој што мисли дека не е праведно платен на било кој основ. Во лајкот. Гледайте, нема ни една рака. А гледайте се, нека дигне рака секој што мисли дека било кога, било каде, во работувањето кај што сте или сте биле, барем еден месец сте биле неправедно платени. Што друго да зборам? Вие го кажувате тоа, не јас. Што друго да ви обезам за какво бизнес се работи?
Затоа, сега што треба? Во овој бизнес, главно е, и за секој бизнес, антиципирање. Да видиш во едината како ќе се развива додека уште не се случи. Значи, првото е визија. Но не е доволно да видиш. Оти верувам дека сега веќе и визија не треба. Визија требаше за кога немаше вердисо во системот. Кога немаше трговци. Ама сега имате на секој кјош. Значи, визијата веќе и не е толку предност. Но се уште има луѓе што не го гледат тоа. Второто што е? Храброст. Оти многу ќе видат. Ама малкумина ќе се охрабрат. И затоа сакам да ме охрабрам, пратете го пак ова предходното. Јас да ви кажам, за да ми биде мирна совест. Ве охрабрувам да влезете макар со ова. Никогаш не одам на ова. И не го кажам, ако прв пат слушате, веднаш ова. Нормално, за тие што сте веќе запознати, ова. Ама ве охрабрувам да го направите ова. Со 194.900 денари. Вие дојдете 780.000 денари за рикеш. Ако во октомври го направите 24 фирми, од кои шо 1%, и тоа фирмите не мора да се македонски, во 56 држави. 24 кода и 24 акции. Па само акциите ви вредат 12.000 денари. Само акции. И плюс дивиденда. Затоа сакам да ме охрабрам. А за да се изгради мрежа, освен визија и храброст, треба и истрајност. От јас бев готов да паднам на искушението на другарот, која ми кажа, се срами ме веќе од тебе, а се горбеја. И за малце ке бев неистрајен. И еве, најчесно ви кажам, 90% од луѓето што влегуваат, не градат мрежа заради тоа што не се истрајени. Затоа што угледот им е поважен од успех. Егото е поважно од успех. Неверојатно. Поважно ми е што ќе мислат за мене, отколку да сум успешен. Неверојатно. Ама 90% причината за неуспех е таа. Како да се истрае? Со редовно присуство на вакви настани, каде што ќе видите од различен